Обвинувањето од опозицијската ВМРО-ДПМН е дека клиничкиот центар кој се планира да се изгради е 4 пати поскап од ист таков што се гради во Србија, не држат, вели министерот за здравство Венко Филипче. Двата објекта не можат да се споредат бидејќи болницата во Србија е изградена и таа само треба да се реновира, додека ние градиме нов објект и целосна опрема, вели Филипче. Властите во Србија сега одлучија се до тоа да го реновираат и да го опремат. Не станува збор ниту за нова градба, ниту за капацитет како што ние планираме. Значи станува збор за споредба на баби и жаби. Не може да ги споредуваме тие работи. Мицкоски не отстапува од неговиот став дека клиничкиот центар е далеку поскап од тој на Србија. Потврди дека останува да ја блокира изградбата. Ова е параван како да се покраде пола милиарда од граѓаните во Македонија, кој што нормално дека сум јас претседател на ВМРО-ДПМ нема да го дозволам. Има голема разлика. Еве ги, пола милиарда проектот бабите и жабите, оние 125-400 милиони помалку во соседна Србија. Филипче му порача на Мицкоски дека е некоректно од негова страна да ја злоупотребува можноста во собранието да го блокира законот за изградба на клинички и го повикува на дебата. Мицкоски прифати. Ни апелирав и тогаш и сега повторно да ВМРО-ДПМН прифати да дискутира. Па и јавно да ги вклучиме сите чинители во тој процес. Мислам дека треба да се охрабрат представниците на ВМРО-ДПМН, Христијан исто така, да излеземе да дискутираме заедно, да ги кажеме нашите аргументи зашто сме ние цврсто убедени дека тоа е единственото трајно решение. Мислам дека темата за дискусија околу законот за измени на законот за јавни набавки е во парламентот, а доколку Зоран Заев сака да дебатираме, јас во текот на вчерашниот ден упатив јавна покана, ќе ја повторам, да излеземе заедно, еве, нека избере он време, место и да дебатираме по сите овие отворени прашања. ВМРО-ДПМН, кој не се согласува со начинот на изградбата на новиот клинички центар, го блокираше законот во собранието со околу 2000 амандмани.